60 вработени во државната компанија Еврокомпозит од Прилеп се оставени веќе 5 месеци без никакви примања и здравствено осигурување. Крајно се револтирани бидејќи никој од владата досега ниту ги исконтактирал, ниту им кажал што ќе се случува со фирмата понатаму. И покрај тоа што имали упатено неколку писмени барања, велат дека е срамота во оваква пандемија да немаат здравствено осигурување. Да излезе некој од владата да каже овие 60 вработени во која група спаѓа. Дали во вработени, дали во невработени? И дали воопшто некои мерки ќе бидат преземени за нас, како што најавуваше господинот Заев, за просечни некои плати да се подела за и овие вработени. Сите вика да седиме дома, а како да издржиме ние, нека каже некој владата. Значи, ние ако побараме по болниците некакви лекарства, ни вика вработени све, ама немате платено здравствено осигурување. 5 месеци не е платено. 5 здравствено осигурување не е платено повеќе од 7-8 месеци. Ни некој праша, ни нешто, ни некој социјална помош, ни нешто да земите здравствено, еве воредна состојба, кризна, здравство, не дај Боже од обичен грип некој од нашите вработени да се разболи, па каморли не дај Боже од корона. Ја не знам како би пошол тој кај кого ќе се јави, кај кого ќе појде, што да му испита, со кој пари ќе плати, без здравствено. А во меѓувреме се пусти и ограбува државниот имот. Фабриката не работи, објектот го чува полиција, но пред неколку денови се случиле две кражби на делови од CNC машини, кои сега, според синдикатот на компанијата, се комплетно уништени и не можат да се употребуваат во иднина. Тие машини се уништени трајно, не може во никој случај да функционира. Тие делови што се украдени, не може ни да се набава, ни да се купа за да продолжи таа машина да работи. Тие делови се украдени, тоа е бакар. Значи, украдени се за во отпад. Тие се крадени, дрочува полицијата, ама се фатени крадците, ама штетата е огромна. Значи, тие не се извадени така со алат, туку се откорнати од машините. Исто така, државата не го реализирала нивното барање за продолжување на договорот со МВР, кој што тие го склучиле во 2015-та за производство на панцири. Доколку се реализирал овој договор, според вработените, тие ќе имале плата за неколку месеци. До сега не се реализираше ниту договорот и ветувањето од владата, со кој таа се обврза да ги покрие неисплатените придонеси од 2012 година до денес, иако оваа одлука излези во службен весник. На вработените до сега не им се исплатени околу 18 плати, а оние па кои заминаа како технолошки вишок, треба да добијат пуште околу 60.000 денари за отпремнина.